Како што најавивме на почетокот на вестите, гостин во овој дневник е Даниел Кајмаковски. Уште еднаш добре дојде. Во оваа пригода ќе кажам дека директно по од аеродромот од летот за Белград, Даниел Кајмаковски е во нашето студио, во студиото на јавниот сервис. Веднаш по победата на Скопскиот фестивал заминавте таму, а по враќањето сте тука во студиото да поразговараме за сите дилеми. Точно, добро вечер, уште еднаш благодарам за поканата. Колку е чиста вашата победа? Па може би почиста и од солза на едно мало дете, невино. Апсолутно од моја страна чиста. Дали заслужена, тоа треба вкусот на народа да каже. Ние дадовме максимално се од себе, од која бевме повикани на фестивал да учествуваме. Вложивме многу труд и многу време во песната, соработувавме со интернационални автори, што треба веќе да зборува за тоа колку ние сакавме да се уклопиме во целиот проект максимално. Дали сте на некој начин вмешан и во оние случувања сомнителни кои ги истражува полицијата? Имавте ли контакт со четворката осумничени? Не, јас немав со никого контакт, единствено со Валентино, од кого бевме поканати да учествуваме на фестивалот. За други луѓе не знам, не ми е тоа јасно што точно се случува. Бидејќи, како што кажав, после прославата, мислам, прославивме сите заедно, некои од артистите, од пеачите исто беа тука присутни, до рано славевме, да кажеме, и после тоа заминав во Белград, каде што бев два дена на сет од филмот «Бичемо прваци света», каде што снимивме нов спот за една нова песна, која ќе ви биде скоро представена. И реално немав многу време да размислувам за тоа, и првите наслови кои се појавија во српските медиуми, кои беа против мене, дека сум ја местал победата, ме пристигнаа во шминкерница, како се вика. На сетот кога ме шминка, ми пристигна таа прва информација, која ме шокира на некој начин, ама... Како живеете после овие три дена, неколку дена? Како ги преживувате сите тие надписи по медиумите и... Па да, јас на вистина навикнав на тоа. Веста во Велес, разни вести дека сум имал девојка, дека сум запросил, сум ја запросил Тамара веќе по 10-ти пат. Некако сум младен веќе на такви работи. И воопшто целиот настан не го гледам негативен. Повеќе се чувствувам дел од една револуција, од едно движење, која ќе биде многу... важно и битно за сите нас, тоа мислам дека од која ќе се реши целава работа, од која ќе објави и МВР и кои луѓе се инволвирани, ќе сватиме дека сме на ствари дел од нешто ново, од некоја револуција, да ја ставиме крај на некоја работа. Така, ја спомнавте Тамара, таа вчера јавно ви ја честиташе победата како второпласирана. Како ги доживувате честитките од вашите главни конкуренти? Како и дури се такмичев на X-фактор, многу позитивно, тоа најмногу ми значи, така и си го замислува македонскиот народ и македонската естрада. Еден на друг да се подржуваме, да нема суети и да нема љубомора. Ние сме музикален народ и треба еден на друг да се подржуваме, а не да се понижаваме. Ја спомнавте Србија, бевте во се вративте од Белград и таму медиумите на насловните страници ги пренесува насловите овде, кои беа и погрешно потолкувани како фестивалот Скопски да е наместен. Дали може би тоа го стимулира конкуренцијата од Србија? Вие победивте вашиот поход кон Балканскиот врв, тргна токму од Белград. Па, морам да ви кажам, многу детали не се познати од времето моје на X-фактор. Јас имав многу голема поддршка од луѓето, ама постоја и луѓе кои не ми посакуваат добро. Дали од медиуми, дали од страдата. Имав и таму големи сопки, но што повеќе сопки човек има, што побрзо се научува да заправо поминува покрај нив и да гази, да чекори над нив. Не знам што мисли конкуренцијата за мене. Јас за себе знам дека си сум чист, дека добив поддршка од македонскиот народ и тоа ми е единствено важно. Вие сте релативно ново лице на естрадата, но од самиот почеток сте близко до врвот или на самиот врв. Сте имали ли до сега непристојна понуда? Во која смисла не сум... Од оној тип, сакате ли да победите? Не, мислам на местење на фестивали, на превари. Од оној тип ке победите, но... Не, јас... Ке ги делиме парите. А, не. Никогаш не сум имал таква понуда и немам јас стрпение или
уши за такви работи. Не има ли се... музичка мафия во Македонија? Ке ни објави МВР, се надевам во скоро. Во таа смисла, значи ја поддржувате акцијата на полицијата? Апсолутно, јас го поддржувам тоа и очекувам што побрзо да се, да се реши овај настан, да се објави што точно се случува, бидејќи моментално веста низ Европа и низ светот е дека победникот на Скопјефест ја наместил победата. Тоа за мене или за сите нас не е добро, но ако ја решиме ова работа, ќе свати цела Европа или цел народ дека сме дел од едно позитивно движење, дека Македонија се потруди да преземе мерки против корупција и манипулација, значи да се разјасни работата и да се ја претвориме пораката во најпозитивно светло како што може, како што заслужува целиот. Во очекување надлежните ги расчистат сите сомнежи, што подготвува, што планира Данијел Кемаковски? Во очекување конечниот став да го каже полицијата во врска со истрагата што ја води? Очекувам да се каже точно кој е инволвиран во целава акција, очекувам да се објави дали и изведувачи или пејачи се инволвирани во целава работа. И да на се вистината... потврди оно што го кажавте на почеток, дека вашата победа е чиста како солза, веројатно. Тоа секако очекувам и тоа ќе се случи, како и да е, но ево молба од мене, ако можеш што побрзо, бидејќи навистина јас и мојата екипа немаме ништо со тоа, но мислам дека народот тоа го знае и дека се свесни, но е многу битно ако ја расчистуваме работата да се расчистува во детали, значи да бидат сите имиња објавени и да конечно да немаат тие луѓе пристап во музичкиот свет. За да можеме да си ги откриваме талентите сами, да можеме да напредуваме сите заедно како голема македонска естрада, пошто имаме невероватни таленти. Тоа ми е мене лично многу важно. На крајот три блиц прашања и ве замолувам за куси одговори. Данијел Кемаковски постепено го освојува Балканот. Имате ли амбиција и можност за подалеку? Да, дефинитивно имам. Јас секогаш кажам дека не си поставувам сам себе си граници. Ако можам да го имам некој ден светот, си го посакувам. Ако има свет подалеку од овој свет и него, ќе си го посакувам. А што се плашите? Од мајка ми е кога е лјута. По природа сте оптимист или песимист? Оптимист, дефинитивно. Ви удри ли славата во глава? Се уште не. Благодарам за гостувањето во Дневникот на Македонската телевизија и посакувам на тамошни успеси. Јас ми благодарам. Пала много.